Добрата соработка меѓу Македонија и Унгарија се потврдува на уште едно поле, односно при помошта на унгарската полиција на македонската гранична полиција при справувањето со мигрантската криза и обезбедување на илегалните миграции при балканската рута. Денеска на шестиот контингент од 25 полицајци од Унгарија кои вчера пристигнаа во земјава и ќе останат во наредниот месец, им посака добре дојде дополнителниот заменик министер за внатрешни работи. Вкупно до сега имаме 151 униформиран полициски службеник од унгарската полиција кои учествуваат во обезбедувањето на јужната граница и спречување на илегалната миграција и справување со мигрантската криза. Се надевам дека ќе продолжи успешната соработка со унгарската полиција и со унгарската држава. Моја благодарност и во името на Министерството за внатрешни работи, во име на граничната полиција, регионалниот центар Југ за соработката со земјите на Централна Европа, особено унгарската, словачката, чешката и полската полиција во справување со мигрантската криза. Унгарскиот амбасадор ја нагласи соработката меѓу двете земји како успешна и значајна за стабилноста на Европската унија. Унгарија е цврсто на стојалиште на мислење да мора да се направат сите напори да се конечно западно-балканска мигрантска рута стави под контрола и никако не би смели да дозволиме да се повторат оние појави како што беше ситуацијата лани, да преко милион мигранти неконтролирано, неевидентирано поминуваат низ оваа рута. На новиот унгарски контингент им беа пренесени основните задолженија и податоци за географската поставеност, критичните точки, начинот на функционирање и слично.